Со вродена деформација на колкот, која секој чекор и го прави тешко искушение и мака, и со болки кои животот и го прават неподнослив, 54-годишната Убавка Глигорова од Штип за државата е здрава и комплетно работоспособна личност. Така одлучила Комисијата за доделување на инвалидска пензија, која барањето на Глигорова го одбива по втор пат. 2015 поднесе, одбиеме. Еве сега па поднесе летото, у август оди се слика, поднесе, на 28 септември оди у Скопје на комисија, после две недели писмото ми стасува решение, одбиват ме. Шо е сега, каде да најдеме начин да дадат 5000-дарки пензија? Не можам, не сум покретна. Еве, и штаката е се, не можам. Убавка е мајка на три деца, досега вреден и одговорен текстилен работник, но и жена чие тело попуштило пред болеста која за комисијата е невидлива, а за работодавачите голема пречка. На чисти шумави с 10 години. Потоа инвалидите ставени под завод 8 месеца. Седе дома, зема од завод 8 месеца, виде дека нема, прекинаваме. Па тргна у конфекција, у Мегатекст горе на станица, поработи година и 5 месеци. До некне до средата работиме, они си дигнаа и идеа у Пробиште. Јас не можам да патувам. Со такси од школото до 8 ноември доле до Новата пошта у комбе, од комбета па у Пробиште, од навака па јас, тоа ми на мене оптеретување. Ја не можам. Глигорови се сомневаат дека комисијата не одлучувала по документи, туку по некои други критериуми. Викат некои луѓе таму што биле со неа, викат по шест-седум пати биле, без пари, нели, у книжката, и на тие немало исто така, не и давале. Викам, ја ако имам, на пример, тие 2000 евра, ако ги имам, јас нема да и дам да оде да работи. Нека живее со тие пари. Ама шом они тоа гледат, нели, да се подметува, тоа е џабе се. Оно нема никој за себе ако се тоа работи. Досега Глигорова на сите барања за помош добила негативен одговор. За неа нема ниту пара за нега, ниту инвалидска пензија. Има само болки, јад и чемер и една огромна тежина на душата. Во живот ли, ајде, одговори ми, да плакаш, да не можеш да се симнеш, држам се за железото, да се симнам, да одам да доле до школата. И да се качам во автобус. И живот ли е тоа? Неправда е. Ама не, сигурно. Дај му на тај човек што не може, а ја да можам, ја не ви тражам. Ја не поднесам документи за пензија, да сум здрава. Ама оти не сум здрава. А да сум здрава, не поднесам документи. За 6 месеци Убавка повторно ќе поднесе барање за инвалидска пензија, а од утре повторно ќе тргне по конфекциите да бара работа. Телото и бара одмор и лекување, но неплатените сметки и обврските кон семејството не ја оставаат право на избор. До редовна пензија Убавка има уште цели 8 години. За неа цела вечност.